Зошто децата во градинките во поранешниот Советски Сојуз спиеле на студено? Децата во советските градинки спиеле на отворено дури и во зима, кога температурите биле многу под нулата. Тоа било вообичаена практика. Денес, ваква гледка се уште може да се види во скандинавските земји, како Норвешка. Новинарите на порталот Russia Beyond проучувале документ под наслов «Санитарни правила и прописи за градинки» од 1985 година, кој бил одобрен од медицинските власти на Советскиот Сојуз. Прописите налагале просториите на градинката да се проветруваат најмалку два пати на ден и децата редовно да се играат и шетаат надвор. Вработените во градинката требало да се погржат децата да бидат топло облечени, но не претерано. Зимските капоти биле задолжителни само ако температурата падне под 4 степени Целзиусове. Сепак, нема информации за спиење на отворено во овие санитарни правила и прописи. Сепак, има многу фотографии од деца кои спијат надвор. Една од најважните задачи на првата советска влада била да ги спречи масовните епидемии, вклучително и туберкулозата. До почетокот на 1930-те години, на 25.000 лекари работеле во клиниката за туберкулоза. Но суштината на борбата против епидемиите била секојдневната хигиена, пропагирана уште од градинките. Свежиот воздух бил необходен за доброто здравје. Здравјето на првите императори од династијата Романови било лошо затоа што поголемиот дел од животот го минувале во нивните одеи, ретко дишејќи свеж воздух, особено кога биле деца.